Аз очаквам преко 70 000 албански гласове. Би бил позитивно изненаден ако бројката стига према 100 000. А мунт на номрони теми три проекти та пактен че јан на фавор та шитар? Водоводи и канализација во Арачиново. Патишта рамноправно и рамномерно во цела Република Северна Македонија. Трети области – образованието и градба на школи, детски градинки и спортски сали. И третата важна работа – еднаквост. Употребата на албанскиот јазик во политички партии, во време на развој на државите, Република Северна Македонија, земја во развој, требаше да се преземат комплетно храбри чекори, кога националистите ве напаѓаат дека морате и во Струмице, во Гевгелија да го употребувате албанскиот јазик без разлика дали ви треба или не. Се закануваа со се и се што.